Во изминативе три дена во основните училишта во општината Чешиново Облешево се организираше работилница за изработка на мартинки. Во работилницата учествуваа учениците од четврто, пето и шесто одделение од двете основни училишта, и тоа од Основното училиште Климент Охридски од Облешево и Основното училиште Страшо Пинџур од Соколарци. На самата работилница учениците се запознаа со приказната и народните верувања за мартинките, а воедно со својата активност и своите изработки ја продолжија заборавената традиција за доделување на мартинки. Мартинката, инаку, всушност претставува висулец од засукани конци кои се ставаат на 1 март за здравје и кај луѓето е познато дека носат среќа и здравје. Мартинката се изработува од волнено или памучно предиво во две основни бои, бела и црвена. Боите имаат строго определена смисла: црвеното зрачи крв, живот, а белото чистота и среќа. Мартинките се носат до моментот на првиот виден штрк и се закачуваат на процветано дрво. Овој празник уште се нарекува и празник на Баба Марта. Освен во Македонија, празникот Мартинки го сочувале и го негуваат и жителите на Бугарија, Романија, Грција и Србија.